Добре ви вечер, драги мои. Добре дойдохте во уште едно издание на Македониум. Вечерва понеделнички ви велиме добро вечер заедно со мојот гостин во студиото, кој сакам да го поздравам веднаш уште на стартот на ова издание и да кажеме заедно добро вечер за господин Владимир Глуховски. Добро вечер. Добре дојдовте во Македониум. Добро најдов. Прво, дака се отпразнував на сите овие убаво ни дојде, празнувањето на револуционерната македонска борба во петокот, па се споивме со викендот. И предпоставувам дека вака и нашите гледачи вечерва би биле расположени за еден муабет што ќе следи, кој со огромно задоволство еве дојде ред да го направиме од ова студио. Имено, може би по повод и ВМРО, ако сакате. ВМРО, она што ја славевме, нели, основањето на ВМРО, да, што го славевме во петокот, а тоа се случуваше далечната 1893 или така нешто. Меѓутоа, се изнаслушавме викендов и дури и на вистина вака и за некој како мене што не е многу патен во тие периоди, имаше интересни моменти, интересни информации кои даваат една слика за целоста и за авангардноста на тие млади македонски интелектуалци во една таква временска димензија, па особено гледајќи ги од сега, од оваа перспектива и од оваа дистанца. Меѓутоа, она што сакам јас вечерва да го започнеме како една ваша анализа на случувањата, е всушност анализа на која и самите, на случувањата на кои и самите бевте сведок. Кога се оформи ВМРО, оваа сегашнава или практично она првата, таму некаде во почетокот на плуралистичките придвижувања, може би во државава, и она што остана сепак како, не знам, еден предзнак на многу понатамошни ВМРО партии или партии со предзнак ВМРО, со разни додавки, а сепак една од нив, ВМРО ДПМНЕ, која остана под тоа име и презиме од почетокот до денеска, денес е на власт, нели, во Република Македонија. Па би било интересно да започнеме од оние моменти кога ми се чини дека и нашите гледачи ќе ве третираат исто како што ќе ве најавам и јас, еден од луѓето кои ги започнале тие процеси или еден од луѓето кои помогнале да се вообличи или да се артикулира таа политичка македонска енергија во тоа време и да се произведе ВМРО ДПМНЕ. Кога беше тоа и кои беа луѓето? Значи, вака, убаво што и самите кажавте дека го празнувавме денот на револуционерната борба на македонскиот народ, но потоа, нали, се подразбира во контекст на основањето на ВМРО и од 1893 година. И се согласувам дека ние го празнуваме ВМРО, кој припаѓа на сите македонци. Так. А ке разговараме вечерва за политичките партии, ке видиме како се сноѓаат и дали со потребното достоинство и со целата внимателност, особено заради околностите во кои што денес се наоѓа Македонија, го носат тоа име. Так, так. Иако да кажам дека од сите тие партии кои што од 90-та година до денес се формира, во меѓувреме и згасна, така да сепак нема многу веќе политички партии со тој презнак. Се разбира, ВМРО Демократска партија е се уште активна на политичка сцена, иначе јас не би бил ваш гостин вечерва. Да, јас не ве најавив, да, намерно не ве најавив како, да, но, лидер, мислам, на политичка, да, партија, но, со признак ВМРО. Ого кажав заради една информација, многу луѓето ме познаваат, но сакав да знаат дека се уште сум председател на ВМРО Демократска, да, партија, таа партија е уште, тоа е пропуст, сепак, да, мој. Активна. Меѓутоа, она што ми беше зборот, вас луѓето ме препознаваат точно таа прва гарнитура на тоа ВМРО, кога некако многу ентузијастички се решава некои нешта, гледано од страна, велам, нели?
од обичниот човек, од обичниот македонец кој ги следеше сите седници на парламентот и кога тоа беше главна национална забава во оваа држава да се следат седниците од парламентот. И некако тие фигури ми се чини не сите, се разбира, меѓутоа некои од нив остана вака со плюс пред нив, нели, како предзнак дека тоа што го давале од себе останува запаметено како прилог во таа национална борба. Па не е нескромно да кажам, прво од аспект на историската оправданост со формирањето на ВМРО-ДПМН, дека доколку не се формираше таа партија, во чие основање не е нескромно пак да кажам дека доминантно учествував, тешко дека Македонија ќе се наоѓаше денес во една ваква позиција како независна држава. Веројатно патот на развојот по распадот на Југославија може би на друг начин ќе изгледаше. Од тој аспект, од тој историски значи контекст гледано, мислам дека основањето на политичката партија ВМРО, ДПМН, а и сите други партии кои што покасно се јавуваат даваа некој свој придонес во однос на потребите на една современа македонска држава. И во тој контекст сакам уште еднаш да кажам дека тоа што на почетокот нормално прво една партија може да се формира не одеднаш повеќе, се формираше ВМРО-ДПМН, тоа беше символ на едно единство, на раскрсницата пред која Македонија се наоѓаше во тие околности кога веќе очигледно се распаѓаше стариот систем. Така. И се може ли да лоцираме временски некој момент? Значи, кога прв пат почна иницијативите за формирање на ВМРО-ДПМН? Кажувам, тогаш кога ќе ме прашат, веќе повеќе пати сум го повторил, немало демант, значи не сум демантиран во моите искази. Тоа произлезе повеќе од една мала разочараност, од незадоволство на сите оние кои што се најдоме во МАК, во почетокот на плурализмот. Недососуваше на конкретна по-радикална патриотска политичка платформа и околностите по тоа, а денес и од дистанца нели, имаме сознание дека таа појава на една таква политичка структура предизвика интереси на институциите кои во тоа време не беа институции на независна држава на Македонија, туку ние се уште бевме во врска со институции на сојузно ниво. На кои институции мислите? Мислам, УДБА и такви институции? Да, мислам на тајните служби. И во тој контекст покасно се развива едно сценарио, еден проект во кој што е злоупотребена може би и македонската диаспора, злоупотребени сме и ние кои, во тој дел кој што не сме знаеле дека сме дел на такви обсервации, но се на се мислам дека околностите одеа на рака да еден, иако бил замислен антимакедонски проект како политички проект во почетокот на самиот плурализам, сепак на крај партијата успеа да се ослободи од таквите контроли кои што и биле воспоставувани, да на крај беше во функција на она што се случуваше со Македонија. Ај вака, за обичниот гледач, уште еднаш да ве прашам. Значи, ова што говорите значи дека партијата била инструирана од тие така наречени такви служби со друга намена, а потоа се претворила во ова што да, затоа што тие во македонската страна на тие институции, која видела дека народот ја прифати идејата и тргна и веќе не можеше да не сопре ништо, и ако имале некоја лојалност према таквите служби, на крај победи и кај нив патриотизмот и се дозволи таа партија да развие капацитет.